Што побрзо да се потпишат тие договори од страна на СМА продажба. И од 1 декември ќе почне снабдување на компаниите со таа цена на струја. Вие сметката ќе ја добиете, чинам, на 5, 10 јануари, така за тогаш, значи, ние ќе го осетиме тоа и од тој момент ќе почне да оди таа цена на производите. Еве, влегуваме, нели, и ние со една позитивна работа, мојата компанија, каде што цените на основниот производ, ние имаме неколку основни кои што ги продаваме, од 1 декември ќе ја спуштиме за десетина проценти таа цена на основниот производ, коментирам, не на другите производи, нормално се подразбира. Личен предлог, слушав преска од колегата за некој нов данок што има воведено Маџарска или која држава? Да. Полска. Еве, нека гледат владата кои се во таа листа од 100 најуспешни компании, кои компании се најуспешни, најпрофитабилни во Македонија. И кога беше каматната стапка, сега ја зголемија каматната стапка за да намалат инфлацијата, значи ја зголемија цената на парите, нели? Е, сега народот и компаниите треба да платат повисока камата. Банките ќе имат повише приход од камата, на крај ќе излезат со поголем профит. Е, сега државата нека воведува некој специјален данок. Кризен данок, еве, еден добар предлог на господинот Зендели. Кон банките, пак да ги врати парите. Компании да се види топ 100. Начин. И тие пари пак да ги врати кај народот, нека иде во круг. Тоа е во Полска и во Унгарија, точно е како што кажа господин Зендели. Кај беше Полска? Полска и Унгарија.